почитувани колеги пратеници, почитуван премиер на Република Македонија, почитуван пратеник Љупчо Николовски, па кое лицемерие го гледаме овдека од вас? Вие зборувате за чесност и поштеност. Вие ли ќе зборувате кога до вчера бевте министер за земјоделие? Земјоделието го уништивте, ги унаказавте земјоделците. Само да ве потсетам за неколку работи. Дали знаете колку месеци немаат земено плата вработените во Македонски шуми? Дали знаете за колку месеци немаат земено плата вработените во АД Водостопанство на Република Македонија? Еве, ако не знаете, јас ќе ви кажам. 4 месеци. И од тука, секоја почит за тие луѓе кои што работат таму, ја даваат услугата и во Македонски шуми, и во Водостопанство на Република Македонија. За кој интервентен фонд зборувате? Абе, вие да не имате анамнеза. Интервентниот фонд е предлог, амандман на коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ, каде што вие го прифативте, но нека биде ваш. Тој функционира. Спомнувате која ќе биде цената на смедеревката. Па еве да ве потсетам, ако не се сеќавате. Во 2020 година, кога дојдовте на власт, смедеревката и вранецот во тиквешијата ги откупивте по мизерни 2 до 3 денари, под превезот дека грозјето е расипано, односно не е со добар квалитет, под превезот на ковид мерките го претворивте во добро квалитетно вино и го извезивте. За тоа ќе си има постапка. Велите, има, не, односно нема неисплатени субвенции. Абе, како нема неисплатени субвенции? Абе, оди прошетајте по тиквешијата по цела Република Македонија. 3 милиарди и 700 милиони денари долг, и тоа не само за 2023, 22 и 21 година. Ете, тоа е реалноста. Зборувате за ИПАРД фондови, како вие средствата сте ги делеле чесно и поштено. Многу јасно е, знае кавадаречката јавност, кога доаѓавте во една од винарските визби во кафаната таму, се собиравте и вие кажувавте кај кого ќе одат тие средства. Но налогот ви доаѓаше од општинската организација на СДСМ. Јас ќе ви порачам само една работа. Одговорност ќе има, и тоа е сигурно и обавезно, но можам да ви гарантирам дека ќе обезбедиме чесно и поштено судство. До новите заменици министри, почнувајќи од Ане Лашковска до Маријан Ристевски, нека ми простат другите. Не правете го тоа што го правеа овие претходните. Нема да згрешите тогаш. Благодарам.